Околу 300.000 метри кубни огревно дрво изнесува недостатокот што се јави на пазарот во Македонија, поради што голем дел од граѓаните кои веќе нарачале и уплатиле за договорените количини, сѐ уште не добиле ниту едно парче. Една од главните причини за таквата состојба е промената во Законот за шуми, затоа што претходните законски решенија оставале можности за кражба и нелегална трговија со дрва. Од направената анализа во Министерството за земјоделство било согледано оти до стапувањето во сила на измените имало можност приватни лиценцирани лица да издаваат дозволи за сеча во приватните шуми, па се направиле многу злоупотреби. Токму затоа, минатата година имало и голема понуда на дрва за огрев, затоа што се правело неконтролирано сечење, а годинава тоа е сузбиено, па се појавил недостатокот. Министерот Цветков ветува дека се преземаат мерки и состојбата набрзо ќе се подобри. Набрзо ќе се санираат сите овие проблеми со огревно дрво и ќе се преземат сите мерки да може да има доволно дрво. Ево, од тие едни мерки, значи, овие приватните што се шуми, задолжени има Македонски шуми да веднаш излезат и им дадат, да се маркираат дрвата и се даде дозвола за сечење, да се распише тендер за вработување на нови секачи на дрва и секако кај транспортот, кој што беше најголем проблем, има исечени дрва да се донесат до складиштата и тоа се направи како таква мерка, да се земат камиони кои што ќе носат и секако уште една мерка да сте ја слушнале не таа што беше се даде во јавноста, да приватни складишта можат да склучат договор со Македонски шуми за и тие да сечат дрва, односно да дел во тој, да користат, со тоа што не може да го продаваат дрвото повеќе дабово 3000, а буково 2900 денари. Вкупните потреби од огревно дрво на пазарот во Македонија изнесуваат околу 800.000 метри кубни, а поради стопирањето на нелегалното сечење и трговија се појавил недостатокот од околу 300.000 метри кубни, што досега се продавале на црниот пазар, а трговците остварувале екстра заработувачка. Најголем недостаток од дрва се почувствува во источниот регион од државата, поради што голем број семејства кои преку организирана набавка уплатиле одредени количини, сѐ уште ги немаат добиено.